Со доста и на почит кон минатото и жртвите дадени за денешната скапоцена слобода, борците од Општина Виница и представници од боричките здруженија во регионот ја одбележаа 74 годишнината од формирањето на 4-та македонска ударна бригада. Пред спомен обележето на планината Плачковица, пригодна реч пред присутните за значењето на оваа бригада во борбата против бугарскиот окупатор, одржа Тодор Димитров, секретар во Општинската организација на борците во Виница. На 23 или 44 година тука се прибираат околу 200 борци, од кои се формирани 3 батальони. Раководниот кадар на бригадата е командант Боро Милевски од Штип, кој 1963 година загина во земјотресо во Скопје. Заменик на командантот е генералот Васко Карангелески од битолското село Брусник, кој беше после командант на Скопската армиска област. Васко Карангелески 1977 година на 7 февруари кај македонски брод загина на лов наводно несреќен случај. Политички комесар на бригадата е Кирил Михајловски Груица, кој почина 1991 година, и заменик политички комесар е Раде Гогов Црноречки од Кавадарци. Раде Гогов имаше желба сега да дојде, меѓутоа проблемниот превоз, тој сега има 95 години, а уште добро се држи. Бригадата го обезбедува здружението на АСНОМ. Борбениот пат на бригадата е 109 дена со изминати 1160 километри. Бригадата ги ослободува Берово, Блатец, Виница, Кочани, Делчево, Пекчево и градовите во Радовишко-Струмичкиот регион, потенцираше Димитров пред присутните, додавајќи дека во екот на борбените активности 88 борци во бригадата го положиле животот за слобода, а 120 биле ранети. За херојските подвизи оваа ударна бригада, која делувала на овој терен, е одликувана од врховниот командант на НОП, маршалот Тито, со орден за заслуга за народ со златен венец. Формирањето на 4-та ударна бригада се чествува на планината Плачковица, пред три спомен одбележат, кои две спомен плочи на врвот Лисец, каде била формирана бригадата и место каде се водела вооружена борба. Третото спомен обележе е подигнато на врвот Белкамен, каде била стационирана базата на бригадата.